20-годишен боксер со најмалку 10 удари го убил Стојче Ѓоргиев од Грдовци на 2 октомври. Со тешки повреди и во кома, Ѓоргиев на улица во Љубљана е пронајден од таксист. Малку подоцна, Ѓоргиев починал од тежината на повредите, а по убиецот се трагаше до завчера, кога тој заедно со неговиот татко сам се пријавил во полицијата. Сега, осомничениот е во притвор, а полициската управа во Љубљана потврди дека тој веќе се товари за кривично дело нанесување тешки телесни повреди со смртни последици. 20-годишникот беше изведен пред истражен судија во вторник, кој по испрашувањето му одреди притвор. Поради интересот на истрагата која е сѐ уште во тек, не можеме да ви кажеме повеќе. Соопшти полицијата, со што сѐ уште не се јасни мотивите за убиството. Според онлајн весникот Дневник, 20-годишниот осомничен е спортист од Љубљана, кој тренирал фудбал, а неодамна и бокс. Според извештаите, тој се пријавил во полиција и рекол дека нокаутирал некого во центарот на главниот град. 39-годишниот Ѓоргиев наводно бил удрен повеќе од десетина пати во главата, а бил пронајден од таксист во раните утрински часови, објавуваат словенечките медиуми. Бруталната смрт на Стојче Ѓоргиев беше тажна вест и во Словенија и во Македонија, а особено во Кочани и неговото родно место Грдовци. Тој во Словенија живееше и работеше 17 години.